Рибникот на Бистрата како солза река Брабушница, која извира од Плачковица, годинава стартуваше со зголемено производство, односно одгледување на риби пастрамки. Базените се исчистени, системот е подновен, а во водите е пуштена квалитетна риба која за некој месец ќе ја достигне неопходната големина за да се појави на пазарот. Покрај стручното одгледување на рибниот фонд, најголемата предност на овој рибник е чистата планинска вода која е идеална за овој бизнис. Па да, рибникот оваа година има баш 20 години и сега го пообновиме малце и така го модернизираме и поинтензивно сега се користи за разлика од порано. Меѓутоа, кој е максималниот капацитет, колку може да произведе риба? Па, може да произведе 10 до 15 тона, зависи. Да. Тоа е мал, да, мал рибник пастрамка, да. Се произведува само пастрамка, ладноводна риба. И така, тоа е од малите рибници, не е некој значаен капацитет. Меѓутоа, за овој крај и тоа е значајно, бидејќи нема други поголеми. Нефункционирањето на принципите на лојалната конкуренција често го девалвираат инвестирањето во рибарството, па има случаи кога сопственици на рибници се откажуваат од бизнисот поради неисплатливост. Сепак, кога е во прашање и овој бизнис и менталитетот на нашиот човек, одгледувачите неретко и по цена на загуби продолжуваат да ги одржуваат рибниците, бидејќи пастрмките им